Од денес на спортскиот терен во Бело Брдо започнаа подготовките на есенскиот шампион во третата фудбалска лига, Група Исток, тимот на Китго Пехчево. А што се однесува до припремниот дел, ние од денес почнуваме, каде што првите денови ќе се работи на тој физички план. Мора да кажеме дека добро е што сите фудбалери останаа во фудбалскиот клуб Китго, никој не си замина, а донесовме двајца играчи, тоа се Боба Марич од фудбалскиот клуб Гостивар и Петар Најдов од фудбалскиот клуб Плачковица. Како ќе тече подготовките, до кога ќе бидете во Штип и дали планирате излет? Па, во Штип ќе бидеме до 15-ти, до 1-ви, мислам, февруар, каде што потоа заминуваме на 14-дневни подготовки во спортскиот центар во Дојран, каде што таму ќе има и повеќе контролни натпревари. Првиот контролен натпревар ни е на 27-ми јануари со Брегалница, потоа имаме на 3-ти февруари со фудбалскиот клуб Беласица, на 7-ми февруари играме со фудбалскиот клуб Кожув и на 21-ви со фудбалски клуб Посагово. Забележуваме и промена во стручниот кадар, има новитети. Па да, секако, Димитар Муџинаров го вклучивме во стручниот штаб, каде што ќе помогне, мислам, и ќе бидеме доста од корист од него. Зборот да за пролетниот дел, знаеме дека есенски шампион убедливо, меѓутоа еве за амбициите за понатаму. Па секако, сега третата фудбалска лига нема некој квалитет. Ние сме сега моментално први, но вториот бегаме 16 бода. Наше е да се натпреваруваме, на секој натпревар да играме добро и ќе се подготвуваме за втората фудбалска лига. Засега надвор од стројот е само капитенот Андреј Симевски, кој заминува на операција, но се очекува до стартот на пролетниот дел да биде подготвен. Тимот на Китго Пехчево е лидер на третата фудбалска лига, Група Исток, со предност од 16 бодови и со амбиции за вложување на максимум на сиот играчки кадар, за продолжување на добрите игри и победоносната серија, како и за трасирање на патот кон втората фудбалска лига, Група Исток.